Системот за колективна безбедност НАТО е сигурносен чадор за инвеститорите и иако економскиот просперитет на земјите не е примарна грижа на Северноатлантската алијанса, сепак искуствата на членките пред нас покажуваат бројни економски придобивки по пристапувањето во НАТО, вели министерката за финансии Нина Ангеловска. Споредбите со земјите што пред нас станаа членки на НАТО, според податоците на Министерството за финансии, се охрабрувачки за забрзување на економскиот раст. Имаме значаен раст на бруто домашниот производ, кој што секако тука влијае на алијансата во основата, значи, кога гледаме бруто домашниот производ, да, мислам дека не се лажам дека околу 2% поени има зголемување 5 години пред и по пристапувањето, меѓутоа се работи за широко базиран раст кај сите економски параметри кои што секако влијаат и придонесуваат за да целокупно економијата расте со забрзано темпо. Според Ангеловска, анализите покажуваат дека најсилни позитивни ефекти НАТО обезбедува за зголемување на странските инвестиции. Странските директни инвестиции, еве ако ги земеме за споредба, во просек кај земјите од Централна и Источна Европа, кои што пристапија во 1999 година и во 2009 година, ако се споредува оној период од 5 години, значи имаме пораст од 4,5% странски директни инвестиции, нели како процент од бруто домашен производ, раст потоа во следните 5 години по пристапувањето на 7,4%. Значи гледаме дека кај странските директни инвестиции има навистина влијание. Понатаму пристапот во НАТО носи расти за не само за странските директни инвестиции, туку и за бруто инвестициите целокупно и за домашните компании. Така земјите кои што пристапија во НАТО во 2004 година онаа група, ако ја споредиме повторно онај 5 години период пред и потоа, има раст на учество на бруто инвестициите во бруто домашниот производ за 6% поени. Тоа секако растот на инвестициите носи намалување на невработеноста, па онаа разлика кај невработеноста е од 11,4% на 6,5% намалување на невработеноста. Потоа секако тоа повлекува и обемот на трговијата или извозот, кој што споредбата е од 6,8% на речиси 12% повлегувањето во НАТО. Сето ова секако влијае на подобрување на животниот стандард на граѓаните и така ако гледаме бруто домашниот производ по глава на жител, има раст од 7% во просек 5 години пред пристапувањето на 10,2% по зачленувањето во алијансата. Освен кај поразвиените земји, министерката Ангеловска објаснува како реагирале економиите и на соседните држави откако станале членки на НАТО. Па еве ако ја земеме Црна Гора како најтаза која што пристапи во 2017 година, годината пред да пристапи и споредбата по пристапувањето има раст од над околу 150% кај странските директни инвестиции, што е еден драматичен, би кажала, раст и секако дека тука особено во странските директни инвестиции се застапени компании од други НАТО членки. Понатаму повлезот во НАТО кај Црна Гора се зголеми годината повлезот и бројот на странски туристи за 25%. Раст, уште еден бенефит беше секако можноста за граѓаните на НАТО на Црна Гора да вработувањето и во НАТО структурите. Други земји од соседите, ако споредиме поблиски, кои што не се Бугарија и Албанија. Така, например, кај Албанија, која што пристапи во 2009 година, имаме раст на странски директни инвестиции како процент од бруто домашен производ од 5,5 на 9,1%. Ако ја земеме Бугарија, значи кај нив имаме од 7 на дури 20% раст на странските директни инвестиции. И економскиот раст кој што го споменавме, например, кај Бугарија во просек 5 години пред влегувањето изнесуваше 2,8%, за да по 5 години по влегувањето изнесува околу 7%, односно 6,7%. Сите овие блиски примери, па и сите примери даваат за право да очекуваме зголемена доварба кај инвеститорите и раст на економијата, раст на странските директни инвестиции, на бруто инвестициите, понатаму намалувањето на невработеноста. Се ова е една основа на која што ги темелиме очекувањата за економскиот раст и позитивното влијание од пристапувањето во НАТО алијансата. Конкретно за домашните компании, Ангеловска вели дека НАТО отвора нов пазар од неколку милиарди евра, кој досега не им беше достапен на нашите фирми. Алијансата е огромен побарувач, значи се отвара можност за домашните компании да се вклучат во тие синџири на набавки, набавка на опрема, на сигурност на информацијски и комуникацијски технологии, транспорт и така натаму. Добро е што за нашите компании се отвара оваа можност и не само како субконтрактори, туку да учествуваат на јавните набавки. Значи се отвора еден огромен нов пазар и нова можност, меѓутоа покрај тоа што е нова шанса ќе биде на некој начин и тест за конкурентноста на домашните компании.
Од друга страна, исто така е важно да се каже дека се отвара и можност за опремување на нашата армија, бидејќи буџетот на одбраната имаме стратешката определба е дека до 2024 ќе изнесува 2% од бруто домашниот производ. Значи секоја година ние 0,2% од бруто домашниот производ треба да го зголемуваме буџетот на одбраната, така и оваа година е поголем од минатата година. И сето тоа ќе значи не само опремување на армијата, отварање на можност за IT компаниите, за транспорт, за учество на јавните набавки, значи се отвара навистина нова можност и нов пазар за домашните компании. Меѓутоа, влезот во НАТО се совпаѓа со одржувањето на предвремените парламентарни избори, а искуството покажува дека во време на кампања економијата стагнира. Избори кога има се очекува и нормално е да тоа има одреден своевиден ефект на економијата, повеќе би рекла на предпазливост или одредена доза на резервираност кај приватниот сектор, односно не покрупни инвестициски зафати кои што се планираат, да можеби се земе доза на предпазливост, па да се зачувуваат за после изборите. И тоа е нормално, меѓутоа јас се надевам дека НАТО ефектот тука ќе преовлада, затоа што самото НАТО и Алијансата представува еден своевиден сигурносен чадор, политичка сигурност и за странските, но и за домашните инвеститори. Министерството за финансии засега прогнозира дека економскиот раст годинава ќе достигне 3,8%, но министерката Ангеловска е оптимист дека овие проекции може да се ревидираат и кон попозитивни.